Se pravi, anketa na profili što može da ponudi Srednoto opštinsko učilište Vančo Prke Vinica za narednata učebna godina. Solidni možnosti im se nudat na učenicite vo gimnazija i stručno obrazovanje. Pored ona što može da go ponudime vo narednata učebna godina je gimnazijskoto obrazovanje, koje što će bide na ogosot со 4 паралелки, потоа имаме 4 струки, и тоа текстилна кожарска струка, машинска струка, сообраќајна струка и хемиско преработувачка струка. Средното општинско училиште Ванчо Прке Виница како училиште е опремено со добра опрема, со која на учениците им се нуди одлична можност за продолжување на нивното средно образование. Минатите две години направивме комплетна реконструкција на целото училиште, од започнувајќи најпрво од спортската сала, каде што беше целосно реновирана, потоа сите ходници, холови, степеници се обновени со квалитетен епоксиден под, училиштето се сменети сите врати, а исто така сите училници и кабинети се целосно реновирани. И во сите кабинети училници имаме со голема техничка поддршка и со цела и со најсовремена опрема, информатичка опрема се опремени сите училници. Ова средно училиште е едно од ретките во кои има електронски табли, а заменети си клупите во сите 32 работни простории.